МВР се уште истражува кој го стори вандалскиот чин на гробиштата во Љуботен. Министерот за внатрешни Спасовски уверува дека МВР поседува докази, детали не открива, потенцирајќи дека станува збор за тајна операција која полицијата изминативе денови ја спроведува со цел да дојде до лицата што го сторили инцидентот. Сите процесни действија кои што се предвидени во Законот за кривична постапка, анкетирање на граѓани, прибирање на било какви информации или доказан материјал, а морам да кажам дека имаме доказан материјал за кој што се преземаат сите действија реко предвидени во Закон за кривична постапка, се во тек, секојдневно работат службите и на терен и со информации со граѓаните. Спасовски беше прашан и за телохранителите на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, дали МВР ќе дозволи да му бидат обезбедени 20 луѓе кои ќе се грижат за неговата безбедност. Спасовски додаде дека управата за безбедност и контраразузнавање и бирото за јавна безбедност дополнително ќе утврдуваат дали е загрозена безбедноста на поранешниот премиер. Доби барање од Никола Груевски кој што бара да има дополнителни 20 луѓе кои што ќе го обезбедуваат. Тоа барање е процесуирано преку Бирото за јавна безбедност и Управата за безбедност и контраразузнавање и ние ќе добиваме стручни информации во однос на ова барање. Мојот став е дека нема потреба да се одобруваат дополнителни сили за обезбедување на било кој политичар во Република Македонија, меѓутоа нека кажат стручните служби, па на основа на тоа ќе го дадеме и одговорот на ова. Спасовски потенцираше дека потребни се итни реформи за да се врати угледот на полицијата, додаде дека Македонија мора да ги примени препораките на експертот Рајнхард Прибе. Тој денеска присуствуваше на презентацијата на новите 15 специјални возила на единицата за брзо распоредување. Спасовски истакна дека во следниот период набавката на нова опрема ќе биде приоритет на министерството.